Добро дојдовте назад во студиото на телевизија Нова, почитувани гледачи. Продолжуваме со отвореното студио посветено на 25 годишнината од независноста на Македонија. Овој термин, како што ви најавивме, беше посветен на нашата предвидена дебата на уметникот Ацо Станковски со политичкиот аналитичар Алберт Муслиу, но поради одредено недоразбирање, господинот Муслиу не е во можност да присуствува во емисијата, па овој разговор ќе го водам со Ацо Станковски, познат македонски уметник. Сега, пред да влезам во студиото, видов на Википедија дека ве сметаат за постмодернист, за човек од алтернативната уметност. Секогаш ми било чест и задоволство да разговарам со луѓе како вас. Особено за прашања кои не се поврзани со уметноста. Ви благодарам. Ова е убава прилика, 25 години од независноста. Сметате ли дека созреавме како држава и го оправдавме тоа што во 91 година се осамостоивме и добивме и право, но и обврска да бидеме независни? Без сомнение. Покрај сите турбуленции и сите искушенија што овој народ и овие граѓани на Македонија, овие народи, како да ги кажам, ги помина, факт е дека државата не е загрозена, иако има таква реторика на моменти, меѓутоа во ниеден момент не сум ја видел државата како загрозена или еднината на македонската нација. Кога кажувам нација, тоа е веќе еден политички тип на комбинација на разни етнички групи кои влегуваат во една политичка конструкција, нели? Се уште има луѓе што викаат дека не ја заслуживме државата, дека ни ја поклонија, дека е сплет на околности, дека прво ја создале комунистите, потоа не знам се распадна Југославија. Ја заслуживме ли ние како народ, како нација, севкупно граѓаните на Македонија оваа држава? Па ја мислам дека македонската држава би требало да се оформи уште негде при крај на 17 век. Но крахот на кампањата на Аустро-Унгарија, тоест на Пиколомини, со тие несрекни ситуации, кугата и така чумата во Скопје и тоа повлекување, едноставно една буна, едно востание, би рекол, или една револуција покрената од страна Карпош, кој е било масовно и поддржано од монархијата аустро-унгарска, би можела да дојде можеби до создавање на прва држава на Балканот. Мислам, јужно од Дунав. Можеби тоа можело да се каже и за Москополе, но сите тие обиди се уништени затоа што немало доволно јака волја од страна на Западот. Тоа е периодот кога османлиите владееле. Па владееле, да, али веќе почнуваат првите регион. кризи, да. Првите кризи. Исто така, може би можело нешто да се направи во време на Илинденското востание, како втора шанса, иако пред тоа имало уште неколку шанси, но како револуционерите од времето на Илинденското востание биле повеќе поврзани со некои, да речеме, со француската концепција републиканска, која идела во лево, за разлика од околните држави кои станаа монархии, така поради таа, да ја наречем, прогресивност на македонските водачи, лидери политички во тоа време, мислам дека пропадна таа шанса, зашто било многу тешко во тоа време да се создаде република во едно море од монархии. Во тоа време само две републики постоеле во светот, француската и американската република. Значи, тоа е време на монархии, се уште и... Тоа е до Првата светска војна, така бил светот. Токму така, да, и да се создава република на Балканот во тоа време навистина било, мислам, еден идеалистички проект кој не можел да се реализира поради обструкции. Значи, Илинденското востание едноставно обструирано од страна и на соседите и на so-called friends, така нашите пријатели кои едноставно не помогнале, а не помогнале зашто не сакале да се соочат со можна република на Балканот. Како болест во тоа време републиканството го доживувал монархизмот кој да, така го викали болниот на истокот. Македонското прашање било сериозно прашање за Европа и за Османската република. Подоцна дојде Аснум и се влеговме во состав на Југославија. Мислите дека тоа се уште има дилеми кај нашата јавност, што да сметаме за кој датум да го сметаме за државотворност, дали Аснум или 8 септември? Па 8 септември е дефинитивна независност. Дури онаа формална врска, а не била ни толку формална, ако земеме в предвид дека политиката била диктирана од еден центар, поготово надворешната политика и економската политика во дадени сегменти, така?
Имав една информација дека Македонија учествувала со 15% во GDP-то на СФРЈ, со само 6,5 популација на ниво на СФРЈ. Што значи дека била третирана како колонија. И тоа најтешките струки, земјоделство и текстил. Точно, ресурси, сировини, идат на кај Хрватска и Србија и Словенија, ти финални производи таму. А финални производи ти доаѓаат за 10 пати поскапи цени, нели? Ти си веќе ставен на таа позиција. Така да независноста е неминовност за македонецот, можда и најповеќе од сите народи во бившата СФРЈ, и културно, јазично, и во однос на неговиот сентимент во контекст на историскиот, нели, процес што го имаме. Но секако дека имало шанса, да речеме, после АСНОМ да биде независна, но тука глобалната политика решавала, тоест, според мене, Титовото не на Сталин. Да се тргне на Солун или на Срем? Да, и тоа било прашање, но со една подршка, да речеме, на Југословенската армија во тоа време, плюс Црвената армија, ја мислам одењето на Солун, пошто Срем више бил готов. Група армија добро кажавте, тоа било голема политика. Све тоа веќе опколено, да. Сталин го признал правото на Грција на тој дел од Македонија. Па го признал, меѓутоа дошло до граѓанска војна помеѓу комунистите и монархистите, нели, тоест конзервативците, и би можело да речеме тоа да биде едно прашање кое би се решавало на терен, како што се решавала Кореја на терен или Виетнам подоцна. Значи никогаш немате совршен договор, затоа што и народите кои ја контролираат територијата одлучуваат. А тамо беше направен геноцид врз македонското население со 30.000 деца бегалци. Тоа е страотна една епопеја на македонскиот народ и воопшто една од најстрашните епизоди во европската историја по прашањата на насилство, на колективно насилство. Да, па ние самите не превземаме ништо. Ние дури се откажавме од малцинствата во еден период во владењето на, нели, на СДСМ и така натака. Да се биде полајт, нели, да се биде конструктивен, но тоа веќе е на штета на нашите витални интереси. Господин Станковски, пред да бидете вие во студиото, беше и господинот Стојан Андов, првиот председател на Собранието, говореше за тие 90-ти години, за околностите во кои се случило и влегувањето во Обединетите нации и привремената референца и откажувањето на малцинствата со промената на Уставот од 95-та година. Господинот Андов тврди дека не можело поинаку, дека Македонија немала друг пат доколку сака да биде меѓународно призната. Знаеме дека прогласивме независност, но 2 години помина додека европските држави почнаа да не признаваат Германија, Италија, Велика Британија, значајните држави. Претходно имавме сериозни проблеми со меѓународното признавање поради противењето на Грција. Дали за вас се прифатливи овие аргументи? Можеше ли поинаку? И господинот Андов тврди дека имаше ризик државата да не постои доколку не прифатевме да влеземе во Обединетите нации под тоа привремено име и во такви околности на кои бевме принудени практично. Па како еден од главните актери, нели, он мора да го оправдува своето действување во тоа време, така да тешко може од него некој објективен аргумент да се донесе. Значи треба други научници, добро, факт е дека не признава нашата независност, ја прогласивме ние. Председателот Глигоров уште на 2 декември 1991 година испратил писма до сите шефови на државите да им соопшти дека нашиот народ на референдум одлучил да прогласи независност, но тоа не наидело на поддршка од меѓународната заедница и покрај тоа што Бадентеровата комисија уште на 15 јануари 1992 година се изјаснила дека ги исполнуваме сите услови да бидеме меѓународно признати. Па да тргнеме од однесувањето на овие политички групации кои се наследници на бившите владетели, нели, од времето на едноумието, ако сакате, или самоуправниот социјализам, или ако сакате социјалистичкиот тоталитаризам. Значи, они уште кога почна таа идеја за независност калкулираа. Сетете се како кочеа, да речеме, како тие сили, проливите сили во Македонија, наследници на режимот од бивша Југославија, ја кочеа целиот сентимент го разбива за признавањето за независноста на Македонија, исто така не присуствува на она легендарно
објавување на независноста. Објаснувањето е дека се плашеле дека може и ЈНА да интервенира и да предизвика крвопролевање во... Тоа е поради слабите капацитети на нивните аналитички способности. Тоа е број еден, затоа што треба Добро, да тоа се случи во Словенија и Хрватска, се случи тоа само неколку месеци. Меѓутоа они беа иницијатори на одвојувањето. А ние се придруживме ко тоа како резултат, како реакција на десолуцијата на цела Југославија. Но ја не верувам дека у тоа време СР Југославија или Србија, да речеме и Црна Гора, како спој би можеле да се бијат на најмалце 2 фронта, можда и 3 фронта. Значи, доколку би дошло до ескалација на војна, да речеме, на судири во Македонија, на релација пронезависни сили во Македонија и тие што би сакале да бидат во контекстот на Југославија, заедно со домашните поддржувачи, а тоа беше СДСМ или либералите на Стојан Андов и така натака, тогаш би се случило да биде и Бугарија инволвирана во целиот настан и тогаш Србија би се соочила со општа војна на своите граници. Не го заборавите и албанскиот фактор кој би искористил во тоа време да се вклучи во таа антисрпска. Тоа би била нова балканска војна, нова прва светска војна, на која македонскиот народ повторно ќе биде колатерална штета. Не мора да значи. Секогаш тука се воделе битките и најмногу луѓе гинале. Па добро, меѓутоа не се знае како би било, што би било кога би било. Можда брзо би интервенирала некоја мега сила како што американецот интервенира дури 99-та, вака можда би интервенирал уште 92-та, 93-та и брзо би им покажал кој колку вреди и колку има моќ, така. Ние видовме 99-та, после 3,5 месеци бомбардирање, веќе престана војната, нели? Зошто самиот ток на војната почна да станува драстичен и нехуман. Американците почнаа да бомбардираат цивили по Србија, по Црна Гора, по Косово и така веќе мораше режимот на Милошевиќ да прекине, пошто све повеќе и повеќе жртви, нели, болници бомбардирани, разни институции, установи, стамбени четврти и така. Сега како ние би го изиграле тоа? Сигурно дека таа голема сила би била сепак на наша страна, контра, нели, под наводници српскиот хегемонизам во тоа време и нивниот локален империализам, така. Меѓутоа едноставно тие војни се случија затоа што комунистите југословенски не знаеа да го решат добро југословенското прашање, пред се етничките прашања. Па правеа такви типови на еклектицизам, на синтези, на споеви, каде што за да се одвојат тие ентитети не би можело никако освен со војна, како во Босна, например. Босна е искреирана како еден вид на заложник визави СФРЈ, за да нема граѓанска војна и да нема отцепување и сецесионизам. Мада во уставот, нели, од 74-та и пред тоа имаше, нели, дури Авнојскиот, нели, право на самоопределување до отцепување. Проложивме ли ние по инерција по таа логика да се туркаат прашањата, особено етничките, под тепих и после 91 година, ве прашувам, бидејќи албанците не гласаа на референдумот, не гласаа ниту за уставот, мнозинското македонско население немаше слух за нивните тогашни барања кои подоцна беа исполнети, но мораше да се плати многу висока цена со конфликтот 2001 година. Па не верувам дека тоа била некоја хумана агенда од нивна страна и некоја репресивна агенда од наша страна. Едноставно мислам дека они имале една визија за поголема, значи, држава нивна. Делумно е тоа остварено со отцепувањето на Косово. Не верувам дека тоа била борба за некакви човечки права или етнички права, зашто они наследија огромни права. Некои народи многу поголеми од нив немаат ни трошка од тие права што они ги имаа уште 91-а. Добро, господин Стаковски, ќе мора да се согласите дека Киро Глигоров, особено како носител на таа политичка опција во 90-тите години и на целата таа структура, имаше прилично ригиден став во однос на образованието на албанците. Јас сум млад, навистина, но убаво се сеќавам и на случувањата во Тетово и во случувањата во Скопје. Сега додека се подготвував за емисија, видов дека ПДП практично го бойкотира референдумот и уставот поради некакво барање да во средните училишта евиденцијата во дневниците да биде на албански.
од денешен аспект изгледа прилично банална причина, но тогаш очигледно била голема и тогашните власти немале доволно разбирање за барањата на албанците. Дали ги надминавме, поентата ми е дали ги надминавме тие детски болести во 90-тите години во меѓуетничките односи, или тоа прашање и понатаму може да биде проблематично за иднината на државата? Тоа прашање ќе остане проблематично и воопшто не се надминати, затоа што после секое задоволување на нивните барања доаѓа ново побарување на нови, отстапки од наша страна, како што е сега актуелно со федерализацијата, што СДСМ, тоест господинот Заев, здушно ја нуди, само од причини да дојде на власт. Тукму истата партија која имала перцепција 91 дека би дошло до косовизација на Македонија, доколку почне со давање на такви права. Но како сите сме ставени во иста торба, во джебот на големиот брат, така големиот брат не сака исто така да има окрупнување на некоја држава, да речеме поголема на Балканот, зашто неговиот принцип е дивидум имперо, значи подели и владај, и на тој начин секоја империја ги остварува своите интереси надвор од својата територија, ги регулира своите колонии, да речеме, ние сме колонија, Албанија е колонија, Косово е колонија и така. Хрватска е колонија, Германија е колонија. Господин Стаковски, мислите ли дека имаме сили како општество да не говориме за давање и земање на никого, ни да даваме, ни да земеме, туку да бидеме сите граѓани на Република Македонија, наместо етнички концепти да изградиме еден граѓански концепт во кој нема да биде важно кој какво потекло има, туку кој што и колку е вреден? Па тој концепт е веќе изграден и тој е имплементиран во уставот и во сите закони. Но не функционира во реалноста. Сега не функционира се вработува затоа што како е албанец, се вработува зашто бил албанец, не зашто е вреден или зашто... Тоа е веќе дел од рамковниот кој беше на штета на нашето општество пред се овој дел кој не е албански, значи... Да, и самите албанци увидуваат дека тоа е проблем и во нивниот дел од општеството. Па има многу интелигентни и паметни албанци кои едноставно знаат што е бенефит, да речеме, општ бенефит. Луѓе хумани, отворени, интелигентни. Но имате исто така една маса која е инерцијална, која едноставно не може да влезе од својот, да речеме, племенски филм. Изборам и за нас и за нив. Меѓутоа, ние како еден космополитски народ, едноставно имаме некој тип на отвореност да ги прифатиме тие нивни, да речеме, поволности во општеството. А дали тие имаат, би прашал. Например, што се случува на Косово и што се случува во Албанија визави македонското прашање таму. А ги има многу македонци, мислам, пред се во Албанија. Но вие гледате, имате една мала општина која едва преживува, све се укинува, јазикот е проблематичен, значи тие прашања се регулираат компаративно. Не може вие да им дадете права скоро до ниво на федералност, на федерална единка, па дури конфедерална, во ен дефект, а тие да не ве признаваат како народ. Дури цело време да си поигруваат со тоа дали ќе ве викаат фиром или нема да ве викаат фиром. Мене тоа уопште не ме тангира, мислам. Јас се напојувам од други извори, така кои се космички, кои се вечни. Сигурно, национализмот. Но сето ова е така. Да. Мислам, тоа е едноставно една, како да ви кажам, една несвесност, така, една несвесност и страв. Секако дека тој проект за голема Албанија може да падне као кула од карти, пред се на религиозна основа, затоа што тој народ е исто поделен во 3 религии, така, тоест 2 основни, исламот и христијанството, и на ниво на христијанство на католици и православни. Тоа значи дека ако некој ја нападне темелно таа држава, некоја поголема сила на ниво на обавештајни служби, може парче да ја направи за неколку месеци. И никогаш више да не се спои тоа. Да имаме босанска ситуација. Во Босна тоа е ист народ, генетски, јазично, фолклорно, а имате 3 религии, истите овие, католицизмот, православието и исламот, кои се во конфликт едни со други, и вие имате едно општество нефункционално, општество на ист народ кој се мрази помеѓу себе, кој би се екстерминирал. Начинавте едно прашање. Јасно е дека на Балканот секогаш работите се решавале со
патронство на големите сили, без разлика дали станувало збор Австро-Унгарија во минатото или денеска Берлин, Брисел, Вашингтон, така и со Македонија, и со Албанија, и со Грција, и со Бугарија, и со Србија, со сите земји во регионот. Македонија 90-тите години ги одреди како стратешки цели Европската Унија и НАТО, 25 години и понатаму тоа е сон за нас. Мислите ли дека ќе стане јавен некогаш или треба да се откажеме од тој сон? Гледате, ја не знам дали ќе стане јаве или не, но тоа за мене сон не е. Никаков, тоа е кошмар за мене. Значи, Европската Унија и НАТО за мене се најнепожелните институции во кои може мојата татковина да влезе. Но јас сум секако еден осамен глас, иако мислам дека све повеќе и повеќе зголемување на евроскептицизм и НАТО скептицизм. Големо мнозинство од граѓаните се за... Па затоа што се уплашени и немаат визија. И не се ни бават со геополитика, нити со историја. Туку се бават со својот стомак, нели со преживување, што би рекол Достоевски. Едноставно, народот баш кај е заведен од страна на своите лидери на кои им верува, не треба да им верува, затоа што се корумпирани и затоа што немаат исто така визија. Значи, уште по-слепи се од народот, а народот им верува. Како она новела на Радој Домановиќ, нели? Водач. Кај што слепецот ги води, нели, сите во пропаст. За мене поминува времето на НАТО и ЕУ. Пример добар е 91 година, го разговаравме и претходно, народот тогаш 95% на референдумот се изјаснил за суверена и независна држава, а политичките елити се уште се двоумеле дали да биде независна државата. Политичките елити би рекол СДСМ и нејзините трабанти, како либералната партија и други такви трабанти. Некои Пајтон партии, нели, што ги гледаме сега, што се изгубени, не знаат каде, со кого, така. Во секој случај, значи, тоа е страв, и ова е сега страв, големиот брат да не пропадне. Да, ние припаѓаме и географски и културолошки на Европа. Имаме ли друга алтернатива, освен да бидеме дел од една обединета Европа? Секако дека имаме. Универзумот нуди безброј алтернативи. Би бил некаков чир, некаков меур во не мора да срцето на Европа. Не мора ако сите се интегрираат таму. Не, сите не се ни интегрираат. Постанат уште не е Западен Балкан, уште не Не, сега ќе излезе, па Британија излезе, клучната земја. Тоа е единствената империја која има континуитет и политичка тежина потешка од Европската Унија. Затоа што е decision maker на ниво на последниве 300 години. Колониализмот она го лансира во светскиот. Некако се пишманат во последен период. Не знам дали се пишманат. Тоа може да е само тактизирање пред преговарање. Италија британецот, мислам, не би бил 1000-годишна империја доколку, нели, е глуп, така? Само супер интелигентен народ со супер интелигентно водство може толку да обстои и повторно да биде дури во овие услови еден вид играч. Не е главен, секако покрај Америка, Русија и Кина е четврто степен играч, но од сите други он е најголем играч. За времето на Блер ги вика куќето на Буш. Па да, има една интересна приказка, тој анимозитет кој трае уште од американската антиколонијална војна со британците. И кога веќе после Втората светска војна американецот станува главен фактор во западната хемисфера, а СССР во источната, нели? Има еден виц, вика, за британците, за англичаните, вика, кога американецот не е присутен, со дрва и камења по него, плюкаат по него, го навредуваат, се исмејуваат. Но а се појави меѓу нив, се претвараат во најсервилни батлери. Ме разбирате? Така било одамна, не само за времето на Блер и на Буш. Да, тоа е уште после Втората светска војна Британија фактички губи огромни интереси за сметка на Америка. Европската идеја особено се развила после Втората светска војна, имало и претходно обиди да се создаде некаков сојуз, но почнала како сојуз на интереси економски пред се меѓу државите, потоа се развила, нели, во ова што го имаме денес, кога некои демократски вредности станале дел од тие општества, од таа унија, ние аплицираме да бидеме таму. Председателот Иванов синоќа имаше говор во Македонскиот народен театар во кој зборуваше дека треба да се свртиме кон самите себе, можда тие вредности самите со себе да си отвараме поглавја, така тоа го квалификува председателот Иванов. Можеме ли ние да станеме модерно европско според вредностите општество без да бидеме дел од Европската унија? Без сомнение. И ние сме на ниво на одредени кругови и одредени групации во Македонија кои се сосема европски, дури
како да ви кажам, посупериорни во интелектуален смисол во однос на некои Друго други. се чини дека се мали. Ние секогаш сме чекале некој да ни кажува дали е тоа се Брисел, комплекс, дали е не мора да се чувствуваме мали. Еве, например, Швајцарија не е во Европската унија, неутрална е. Тоа е една убава позиција за Македонија. Македонија може да го следи делумно тој модел, да биде отворена кон Европската унија, но исто така да води некоја самостојна политика и да ги избегне сите уцени од страна на Грција и други држави што се во околина. Ние не знаеме уште што ќе излезе од шинjelот на Бугарија, Србија или Албанија доколку почнеме да се придвижуваме во некој таков правец. А да не зборам за губење на суверенитет и други некои принадлежности. Башка сега се појавуваат нови, многу силни играчи на светска сцена како Кина и Русија, со кои треба да имаме активни односи, пред се на економски план и на културен план. Ние не можеме да бидеме слуги на некоја пропадната заедница. Така, башка сакам само да ви кажам дека Европската унија е смислено создадена преку Маршаловиот план, преку тие огромни кредити за кои се збори дека се преку 200 милиарди долари у тоа време, што се енормни суми, нели, пари, за американецот да може да ги контролира нив на купче. Он создал трло едно. Геополитичко трло. И сега британецот му излегува и постои криза. Таа криза е многу силна, многу длабока, фундаментална криза. Таа се однесува и на човечките права, на автентичноста на културите, на глобализмот. Значи, јас како антиглобалист и како личност што се залага за една автентичност, тоа ми изгледа како еден страотен демагошки неолиберализам кој едноставно сака да изврши лоботомија пред се на малите народи. И гледајте каков е односот хиерархиски во самата Унија. Ви имате петоразредни идиоти, така, експериментални глувци, као Бугарија, као Романија, не знам, Полска, Чешка, геостратегиски области, Нова Европа, стара Европа и така се делат, да. И имате виша класа, нели, имате средна класа, тоа се да речеме Австрија, Италија, Шпанија, така, битни, но не толку битни, и на крај се, нели, главните, како што е Германија и Франција, но сето тоа е, што би рекле србите, мрка капа. Едноставно сето тоа ќе пропадне во една голема геостратегиска десолуција што се спрема. Го привршуваме муабетот. Каде ја гледате Македонија за 10 години? Дали сте оптимист за државата? Што мислите што ќе биде по 10 години со Република Македонија? Сакате прецизно, како некој... Не прецизно, како вие ја проектирате. Или онака, импресионистички. Да, импресионистички, Добро. да. Како беше тоа? Значи, импресионистички... Постмодернистички. Како да ви кажам, тоа ќе биде еден растеж кој нит ќе биде она максималистички, нит минималистички. Значи, негде во средина ќе биде. Ќе напредува Македонија, ќе се гради и на економски план, и на сите други планови, културен, архитектонски, политички план. Но да бидеме умерени оптимисти. Треба да бидеме умерени оптимисти, треба сега да се биде многу умен за да се избалансира оваа крајно хаотична ситуација во светот. Пред се тоа што ќе се случи во USA, Соединетите Американски држави со новите избори, ја имам информации и не само информации со гледување дека американското општество во моментот е поподелено од македонското. Значи може да се случи една од страните, Хилари Клинтон или овој Доналд Трамп, ако изгубат, да не ги признаат изборите и они може да влезат во многу страшно сценарио, до граѓанска војна. Немало случаи да не се признаваат изборите. Немало, меѓутоа овој пат е навистина дојдено до тамо, секако дека нам ни одговара, барем на мојата опција за Македонија, победата на Доналд Трамп. Мислам дека човекот ќе тера повеќе економски филм, дека ќе ги затопли односите со Русија и тоа би донело до некоја експанзија во регионот, нели, економска експанзија, што би било добро за сите народи во регионот, а тоа замешателство на неолибералите да дизајнираат општества ќе отпадне, зашто него го интересира бизнис. Така да акцентот на економијата и повеќе слободи на тој план добро би му дошле на регионов и воопшто на целата западна хемисфера, вклучувајќи ја тука и Русија. Така да гледам, кога Трамп би победил, нашите маки
полека ќе престанат. Сега сме ние под една огромна тортура на една политика која е обезглавена, која е хаотична и која демонстрира насилство и хегемонија. А тоа е оваа политика на State Departmentот, на овој State Department под раководство на Џон Кери, Барак Обама и Клинтонови, кои се веќе 30 години на американската политичка сцена и кои се врзани за војно-индустријскиот комплекс и мора да произведуваат војни поради економски и други причини. Ви благодарам многу, господине Станковски, ми беше задоволство што водев мој разговор. Нека е честит празникот. Ви благодарам и честит дека и Македонија вечна. Почитувани, останете со нашата програма. По целодневното отворено студио по повод 25 годишнината од независноста продолжува. Следно е спортските успеси и неуспеси во овие 25 години. Čestitam, slobodna, suverena i samostoјна Македонија!